Кривичниот суд го прифати предлогот на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција и одреди мерка притвор за директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и рурален развој, Илија Стоилев, и за уште 3 лица, како и куќен притвор за 5 осомничената. Судија на претходна постапка по произнесување на петмината осомничен, кои по план не беа спроведени во судот, донесе решение со кое за ДЖН, АФ, ФФ и ИС го прифати предлогот на ОЈО КОК и на сите четворица им определи мерка притвор од 30 дена заради постоење на основ од точките 1, 2 и 3 од Законот за кривична постапка, односно опасност од бегство, влијанието врз сведоците и повторување на делото. За 5 осомничени од ЈК, судот го прифати предметниот предлог на јавниот обвинител за определување мерка куќен притвор. Ваквата одлука доаѓа од како 5 осомничени лица вчера беа лишени од слобода во вчерашната акција спроведена од истражниот центар на ОЈО ГОК и МВР, а обвинителството побара притвор. Според акцијата на МВР и обвинителството, постои основано сомнение дека првоосомничениот сторил кривично дело давање подкуп и кривично дело давање награда за противзаконито влијание, додека 3 лица како посредници сториле кривично дело примање награда, а едно лице сторило кривично дело примање подкуп. Првоосомничениот управител на правно лице од крајот на февруари до вчера, искористувајќи ист траен однос и исти прилики во повеќе наврати, директно и преку посредници му ветил подарок парични средства од значителна вредност на директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и рурален развој. Останатите тројца осомничени, од кои еден даночен референт во УЈП РД Скопје и еден државен службеник вработен во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, искористувајќи го своето реално влијание и службена положба, побарале и го поттикнале директорот на агенцијата да изврши службено дејствие, што не смеел да го изврши. Јавниот обвинител оценил дека се исполнети условите за определување на мерка притвор. Иако правното лице на првоосомничениот не ги исполнувало условите предвидени во јавниот повик број 01/24 за доставување на барања за користење на средства од ИПАРД програмата за мерка 3, директорот по применото ветување за подарок од значителна вредност во износ од 50.000 евра во текот на вчерашниот ден подпишал договор за користење на финансиските средства со правното лице и притоа примил дел од паричните средства во износ од 400 евра, кои при претрес се пронајдени и одземени. Премиерот Христијан Мицкоски денеска потенцираше дека ваков тип на девијатно однесување е голема штета за општеството. Јас во неколку наврати во минатото сум кажал дека таков тип на девијантно однесување нема да се толерира. И откако претходно имаше дојави за таков тип на девијантно однесување, се случи таа акција и од овој момент па натаму, нели, случајот е во рацете на обвинителството, судовите и така натаму. Директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и рурален развој, Илија Стоилев, кој сега е лишен од слобода, пред извесен период во студиот 10 на ТВ24 ги уверуваше граѓаните дека нема место за сомнеш при добивање одреден грант. Ние сме контролирани перманентно како агенција и врски фаќање нема, значи граѓаните да немаат сомнеш дека има субјективизам или дека некој може да добие одреден грант врз основа на нечие пријателство. Во минатото Илија Стоилев бил председател на Советот на општина Свети Николе во 2 мандата, директор на Народниот музеј во градот, раководител на подрачната единица на Министерството за земјоделство, како и председател на Комисијата за воведување и предавање во владение на договори за закуп на земјоделско земјиште.